За неговото значење не треба многу да се говори. Говори тоа дека тој е патрон на Македонската православна црква, тој е заштитник на многу училишта, основни училишта, на средни училишта. Неговото име го носи и Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола, така да Свети Климент е синоним на македонскиот православен народ. Има преведено многу книги и е заслужен за сѐ што го продолжуваме и ние, како што тој го продолжил делото на неговите учители, светите браќа Кирил и Методиј. Светата литургија архиерейска ќе започне во 8 часот, а со неа ќе началствува неговото високо преосвештенство митрополитот Брегалнички Иларион и архимандритот на Лесновскиот манастир Дамаскин, со повеќе свештенослужители. После тоа ќе биде и новоизградениот парк овде во храмот Свети Климент Охридски и параклисот Света Петка.